И по повеќе од една година од воведувањето на јавниот градски превоз во Кочани, повеќето од автобуските постојки, освен сообраќаен знак, немаат придружна инфраструктура за патниците. Без настрешници, клупи, корпи за отпадоци, без возен ред и со слични недостатоци, постојките не одговараат на потребите на современо организиран превоз. Освен неколкуте црвено-жолти автобуски постојки поставени на влезот и излезот на градот и во некои од населените места, останатите или се во очајна состојба или воопшто како да ги нема. Поради тоа патниците се принудени да чекаат на отворено, стоејќи подолго време додека ги чекаат автобусите. Ваквата лоша состојба беше посочена и на последната седница на Советот на општината со конкретен пример за што треба да се интервенира. Имаме интервенција од група граѓани, меѓутоа што не се од Кочани, се однесува на автобуската постројка во Стришани. Малку фигуративно, хумористично, дека на една бандера има 3 камења и истата служи како постројка за автобусите. Барам подхитно, доколку сме во можност, да биде санирано, бидејќи со тоа малку го оцрнуваме и ликот на нашиот град. На ова укажување, градоначалникот Димитровски излезе со став оти состојбата со споменатата постојка не е таква, или пак се работи за нелегално поставен објект. Постојката устришани не е со 3 камена и апелирам да го кажете на нашите служби. Не е во ред. Не е во ред да се каже од 3 камена, оти ипак градот Кочани има унифицирано постојки и на тие постојки имаме возни редови. Таа е веројатно некоја дила или сами таксистите ја направили за себе или нешто друго ја направили. Имаме уште денеска ќе реагираме, ќе го пратиме нашето одговорно лице, сообраќајен инспектор, кој што ќе направи увид на лице место и ајде да не речам 100% сум убеден дека не е така, меѓутоа ќе го убедиме, ќе извршиме увид и ќе го провериме. На повеќе локации во градот од пред 10 и повеќе години се поставени автобуски постојки како инвестиција на општината или донација од фирми. Обично тие се на места што граѓаните сами, според потребата, уште од поодамна ги определиле за оваа намена, па уште тогаш локалната самоуправа им излегла во пресрет. За жал, состојбата во која дел од нив се наоѓаат сега, пред се поради дотраеноста на материјалот, но и поради несовесноста на одделни сограѓани, не ја овозможува нивната основна намена. Поради тоа неопходно е нивно реконструирање, а на местата каде што недостасуваат, потребно е да се постават настрешници, за да може јавниот превоз да се реализира според современите стандарди.